Έντεν και με παραστή. Το γινόκι ναι σπανί και να είδες μπορώβι γούς να τις ο ακόρδι βοσίτε να σχή παρκοβί. Драги наши гледачи, како што веќе ви најавувавме изминатиот период, денес се случува концертната промоција на најновиот видеозапис на нашиот Сефедин Байрамов. Центарот за култура Големата сала е исполнета до последното место. Пред самата промоција, честитки. Благодарам. Како се чувствувате? Благодарам. Какво е чувството конечно дојде денот? Мощно е радосно, мощно е полетно. Екипата е тука, сите гости дојде. И да се промовираме, јас и моите најблиски колеги, соработници, оно што досега го најавувавме, еднаш конечно да го извадиме на видело. Ето да ги посетиме нашите гледачи, зашто се одлучивте токму за ваков вид на промоција на видеозаписот? Па, кај моите најблиски, а и јас го знам, тој е мој карактер, јас сум перфекциониста во многу работи. Особено кога се работи за промовирање на некој музички производ, то толку повеќе што ова се случува после неколку години пост по мојата музичка продукција. Самиот квалитет на композицијата ми даде за право и ми даде елан да се направи еден проект кој што нема да помине туку така, туку ќе остави белег и со себе ќе понесе една енергија, ќе зрачи со една енергија, врз која енергија и мои останати колеги ќе тргнат по некои слични вакви избеднувања, затоа што сведоци сме нашиот град веќе го достигна дното во однос на вакви забавно музички манифестации, да речемо, од овој жанр, иако повремено има некои случувања, меѓутоа изгубивме угледни фестивали. Тој манира едно дружење, една увертира во она што следува. Музичката номера еден ден ќе ме парашти, проследена со една таква високо квалитетна видео промоција, па се надевам дека најнапред публиката за која ние постоиме ќе биде задоволна од ова случување, а исто така и ние останатите кои сме од ова страна на бината. Така и да ги подсетиме нашите гледачи, за самиот видеозапис беа задолжени Маријан Некјак, Огнен Неделковски и за самиот аранжман синот на Маријан Давор Некјак. Меѓутоа има и уште луѓе? Да, луѓе има многу вклучени, меѓутоа би го кажал тука во таа екипа и видеопродукцијата на Дарио Јанковиќ и со многу помагатели кои се истакнати на рекламниот материјал, многу луѓе, волонтери, така да се изразам, кои навистина несебично се внесија во оваа работа. Исто така е неизбежна тука партиципацијата, присуството ваше на телевизија Тера како медиумски покровител, што особено ми значи и навистина без трунка куртоазија го направивте на високо професионален начин и ваше голем придонесот за ова масовна посета вечер. Сонце изгрева и без нас двајцата и птиците пеат на друга улица. Но може некогаш во други чекори, во други насмевки, ќе ме бараш ти. Знам, сонце изгрева и без нас двајцата и птиците пеат на друга улица. Како што веќе знаете, драги наши гледачи, за квалитетот токму на најновиот видеозапис на Сефедин Байрамов и воопшто секако за снимањето е задолжен Дарио Јанковиќ, нашиот Дарио Јанковиќ, кој што долго време го немавме пред нашите камери, не го видовме во живо, но ете, токму на вакви настани имаме можност да поразговараме на наше задоволство токму со него. Дарио, пред се добре дојде во Битола, конечно во ритмот на градот, еве да проговориме малку повеќе за видеозаписот на Сефедин. Добро е, најдов. Подолг период не бев
Так. Гостин во твојата емисија и на Тера телевизија, и последно ми е чест и задоволство е што сум пак тука со вас. Так. А, колку беше предизвик да се изработи видеозаписот на Байрамов? Па видете, значи, ми беше во секој случај чест и задоволство, пошто се изработи за еден извршен уметник, за еден прекрасен вокал, и секако дека ми беше чест и задоволство, текстот е на, нели, на Огнен Недлогост, и музиката е за Нечак, нели, се работи за еден добар, да може да кажем, многу јак тим у Македонија. И, нели, сето тоа ме понесе кон ова, нели, што го направивме, да изгледа вака како што изгледа. Една од специјалните гости кои што веќе ги најавивме за концертната промоција на најновиот видеозапис на Сефедин Байрамов е Маргарита Христова. Тете да проговориме малку повеќе за соработката, нели, со Сефедин, и какво е задоволството да се биде токму на ова концертна промоција. Да, па благодарам, поздрав на сите гледачи. Посебно ми е драго што сум гостин оваа вечер на промоцијата на неговиот нов спот и нова песна. И многу ми е драго што Сефедин се одлучи за еден ваков вид на промоција, за една концертна, да речем, промоција на спот, што е поретко во последно време. И јас сум негов гостин, како и другите битолчани, се собравме на битолска екипа, музичка битолска екипа. И јас го поздравувам и посакувам нормално што многу промоција, што многу песни, како и на сите други мои колеги што сме тука. Драго ми е затоа што освен со Сефедин Байрамов, освен ова, да речем, професионална музичка соработка, ние сме и пријатели, и фамилиарни пријатели, и посебно затоа ми е драго што сум вечерава тука. Не знам кој се моли за влюбените, не знам зошто има разделби. И група Гром денес специјални гости токму на концертната промоција на најновиот видеозапис на Сефедин Байрамов. Ете, какво е задоволството, нели, да се биде дел од овој настан и соработката со Сефедин? Благодарам. Група Гром, само сте почестени од Сефедин Байрамов, ние се знаеме веќе години. Ние сме бевме пионери во музиката која беше звезда Сефедин во своето време. И на некој начин стварно сте почестени што сме дел од неговата програма, специјално за овој нов спот, кој многу ни се бедни се, да бидам искрен, е една нова димензија за битолската сцена, за забавната музика, да. Така да, ова е само еден почеток. Ми се чини дека сите ние сега се фативме на колото и не се даваме се, сите нещо и ти ваѓаме ново и така натаму. Специјален гостин исто така на концертната промоција на најновиот видеозапис на Сефедин Байрамов е нашата Билјана Дамјановска-Јанчевска. Знам дека денес присутните ќе уживаат токму во салата на Центарот за култура и ќе биде една посебна атмосфера. За мојата соработка со Сефедин, нашиот Сефко, има многу што да се кажува. Значи, добри 40 години, јас и Сефко сме на иста сцена. Негде се 1978 година испеавме заедно на Скопскиот фестивал, така за прв пат се појавивме, и од тогаш не само што соработуваме, многу убаво другаруваме, и ова што вечерва сум јас од оваа екипа ми е посебно задоволство, секако. Многу ми е мило што ќе излезам на ова сцена последни добро 5 години, так. Значи од моето CD пред 5 години. Можам да кажам, ништо посебно не се случуваше на полето на музиката. Меѓутоа, ова е навистина од страна на Сефедин многу убаво направено. Замислата му е извонредна, една битолска екипа, знам дека ќе биде преполна сала. Мислам дека сите ние колеги вечерва, со тоа што ова програма ќе ја пополниме, нормално во негова чест, во чест на неговото, на неговиот спот, неговата нова песна, навистина ќе биде можеби еден поттик, нешто слично и ние сите да направиме.
Дел од денешната концертна промоција на најновиот видеозапис е и нашата Сузана Торунджиева, драг гостин токму во ритмот на градот и секако на Тера телевизија. Огромно е задоволството. Јас сум толку многу почестена што сум дел од овој убав настан, како што мислам дека ќе видат и сите битолчани, сите присутни, посебно оние кои за прв пат ќе ја слушнат оваа песна. Се сеќавам дека кога мене за прв пат ми ја пушти Севко демо верзијата на оваа песна, бев на одмор со децата и со мајка ми во Струга, во Хотел Дрим. Таму дојде Севко, пиевме кафе, ја слушавме на телефон и знам дека сите околу нас се свртеа луѓе и изреагира. Толкува беше таа реакција, спонтана, природна, и тогаш му реков, биди сигурен дека ова ќе биде Евергрин кој ќе живее многу долго после нас. И дефинитивно сум убедена дека тоа ќе биде така и затоа однапред многу се радувам. Bye.